Значи, тоа е апла противуставен закон. Инаку, Левица е еден од 13 оспорители на законот, практично, поднесители на иницијативата. Инаку, по деловникот на Уставен суд или актот, како што сега го нарекуваат, кога имате барање за времена мерка, а такво барање имаше во нашата иницијатива, Уставниот суд треба да се произнесе за 3 месеци. Поминаа 6 години скоро, Уставниот суд абер нема од произнесување. Тоа значи дека тие свесно го саботираат процесот со цел да ве стават пред свршен чин. Но тоа говори за капацитетот на уставните судии. Ние имаме еден персонално еден од најслабите состави на Уставниот суд. Инаку Македонија, односно Југославија како тогашна држава, била првата комунистичка земја која вовела Уставен суд. Значи, ние имаме традиција од 60-тите години наваму на уставно судство и овој персонален состав, пред да ги изберат овие неколку професори, професорки од правен факултет, беше најслабиот персонален состав на судот. Ние дури и поднесовме кривична пријава против тогашниот претседател на Уставниот суд Никола Ивановски, токму поради непочитување на роковите, но ни беше одговорено од обвинителство дека судијата известител требало да се гони, а не. Ние до ден денес, еве, денес се објавија рефератот од известителот, не знаеме кој е судија известител на предметот.